Унитарноста на Република Македонија не штети никому. Не е националист тој што си ја сака државата и е внимателен да не се распадне, вели председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во третиот дел од интервјуто за Република. Спротивставувањето на најавите за воведување на двојазичност на целата територија, кантонизација и промена на уставот во тој правец не е национализам, вели Груевски, особено што зад идејата за двојазичност на цела територија се криеше идеја или план за кантонизација, смета лидерот на ВМРО ДПМН. На последните избори СДСМ отиде со понуда кон албанците која нема да им го подобри животот, но звучи примамливо на прв поглед, особено кога некој друг вели не. Албанците во Македонија се околу 25%, македонците околу 65%. 25 и 65 не е ни исто ни приближно. За да имате двојазичност на целата територија, потребно е процентите да се изедначени или приближни, што не е случај. Второ, потребно е населението да е измешано низ целата земја и низ сите поголеми градови и села, што исто така не е случај во Македонија. Што корист ќе има албанец ако во Делчево, Гевгелија, Струмица или во Кавадарци има двојазичност? Таму каде што им е потребна и корисна двојазичноста, таму ја имаат и така треба. Груевски вели дека воведување на еден ваков концепт за двојазичност само затоа што некому паднало на памет дека така ќе освои повеќе гласови или некој му кажал така, ќе чини многу и финансиски, а според него е нелогично граѓаните во Берово, Крива Паланка или во Демир Капија да се тераат со закон да учат албански, кога во нивните градови или нема ниеден или има многу малку албанци. Генерално познавањето јазик е позитивна работа и на доброволна основа секој може да прави се и државата треба да го поттикне тоа, но сосема поинаку е да мора секој да го учи. Уште повеќе што зад идејата за двојазичност на целата територија се криеше следната идеја или план, планот за кантонизација, што не беше препознатлив само преку настапите на Заев во Швајцарија, туку и во нивната програма, користејќи вокабулар кој е прикривачки, но суштината иста. Запрашан што е тоа што најмногу го плаши кај концептот на кантонизација, Груевски вели дека тоа е растурање на државата. Според него не може да се прават паралели меѓу Македонија и Швајцарија или Белгија, кои имаат кантонално уредување, бидејќи има огромна разлика меѓу нив и нас. Ние живееме во турбулентен регион со многу радикални структури и многу конфликти во историјата. Со дел од соседи кои, како и низ историјата, се уште на Македонија или на дел од неа гледаат како можен плен во иднина. Не е случајно што македонското прашање се уште не е затворено, вели шефот на ВМРО ДПМН во интервјуто. Кантонот е држава во држава, која има право на самоопределување до отцепување. А ова е Балкан. Ние немаме по 60.000 евра бруто домашен производ по глава на жител, па тоа да ни е кохезивен фактор. Погледнете ја Босна, и таа е кантонска земја. Нека падне Белгија или Швајцарија на 5-6.000 евра БДП по глава на жител, па ќе видите што ќе се случи со кантоните. Значи мојот став и ставот на ВМРО не е против албанците, туку во правец на зачувување на целовитоста и унитарноста на државата. И секој албанец што сака да живее во оваа земја, а не во друга, треба да знае дека ние сме на негова страна, а не против него. Според Груевски, она што тие го посакуваат е Македонија да има унитарност и територијален интегритет како Естонија и Летонија, земји кои се демократски, кои припаѓаат на НАТО и на Европската Унија со човекови права за сите, а Република Македонија ќе го развива својот концепт на мултикултурност и толеранција, без процеси на федерализација и кантонизација, затоа што тоа може да доведе до фрагментација на државата.